Здраво на сите и добре дојдовте на мојот канал. Во мојот обид, во мојата потрага по најдобрите македонски романи или по најдоброто во македонската литература, идејата ми е да прочитам поголем број на романи, меѓутоа не ми е толку важна бројката колку што ми е важно да прочитам проверени, квалитетни, добри македонски романи. И меѓу препораките што беа, меѓу романите што беа спомнати, неколку пати напишав на Facebook и таму беа спомнати ваши мислења за тоа кои се добри македонски романи. И меѓу другите имиња, добар дел од тие романи ги имам прочитано, познати ми се, добар дел не сум ги прочитал, меѓутоа неколку пати се спомна името на романот Александар и смртта од Слободан Мицковиќ како сериозен, добар роман што вреди да се прочита. Слободан Мицковиќ ми беше познат како писател, тој живее меѓу 1935 година и 2002 година. Плоден писател со повеќе дела, раскази, романи и така натаму. Познат исто така професор. И познат ми беше неговиот роман Куќата на Мазарена, што всушност е првиот добитник на роман на годината. Мислам дека Утрински весник ја дава таа награда тогаш. Меѓутоа, и тој роман не ми е прочитам, планирам да го прочитам, меѓутоа сакав да почнам со овој роман Александар и смртта. И првото прашање што се поставува, дали е тој Александар што мислиме дека е Александар Велики, Александар Македонски? Да, тоа е. Она што е интересно е што му пристапив на романов без никакви очекувања, никакво предзнаење, за тоа што Александар Македонски и општо многу тие антички ликови не ми се толку возбудливи или интересни. Се добро, од античките ликови Платон ми е важен, и Аристотел, и Сократ и така натаму. Меѓутоа, на вистина не, како дете и ја имам читано тоа од Плутарх, мислам дека беше за животот на Александар и тогаш ми било тоа интересно. Меѓутоа не ми е некаков инспиративен лик Александар Македонски и меѓутоа Мицковиќ го зема како, ајде да речам, централен лик, меѓутоа како лик на кој што наспроти кој всушност нараторот, раскажувачот прави една длабока себерефлексија или интроспекција имајќи го Александар. Меѓутоа Александар е веќе мртов и раскажувачот почнува се наоѓа во Вавилон, значи Александар Македонски, големиот крал, само што умира, и овој човек кој што е негов личен оружар и со кој што се знаат од младите години, од нивните момчешки години, значи во Македонија, почнува да си ги прибира мислите и да ги запишува, едноставно неговите мисли, неговите чувства, нели, во веднаш по смртта на Александар Македонски, и не знае на кого да ги упати и ги запишува, обраќајќи му се на нивниот голем учител Аристотел од Стагира, кај кој што тие учат како момчиња, како млади, и тој ги упатува, нели, записи кон него. И збунете, значи во Вавилон се наоѓа, умира големиот цар, меѓутоа целиот тон на романот, она што е интересно, нема никаков не знам, херојски пристап спрема или нема пристап спрема самиот Александар, кој што иако е мртов тука со идеја да го воспева или да го велича, или нема воопшто таков тон романот, туку е многу, може да се нарече психолошки, рефлексивен, значи би рекол и интелектуален роман. Може комотно се нарече овој роман, некојаш се користи таа идеја, таа фраза, роман за писатели, во смисла дека е сериозно склопен и комплексен роман. Меѓутоа, ме измачи, тој почна да раскажува што се случува непосредно во тие денови, значи опишува, тој е задолжен како близок човек на Александар да го организира неговото мумифицирање и привремениот местото каде што тој ќе биде погребан, во наводници привремено, и треба да се одлучи сега што ќе се случува со телото на овој возвишен цар кој што треба да замине кај боговите, значи тој е речиси божество, до толку е почитуван. И сега се собираат таму големите војсководци, армијата има разочарување кај македонците затоа што Александар во војската става на високи места, и персици и така натаму, значи мешане склопот, значи во Вавилон голема мешавина од народи, и тој е збунет, не знае што да прави, голем товар
има врз него дека треба да организира нешто, е исплашен и така натаму. И Мицковиќ бавно, полека ги опишува тие настани, веднаш тие денови. По смртта на Александар, како е ангажиран еден египетски експерт за мумифицирање и како тој доаѓа со неговата тајфа, нели, почнуваат да работат, меѓутоа овој човек не може да свати како изгледа тој процес всушност на тоа тело кој што е, не знам, величествено, нели, речиси божествено, всушност сепак е човек, како може да биде така третирано тоа тело, кој што тој го познава, тој негов пријател, нели, цар и така натаму. И таа внатрешна борба, гледајќи го тоа, и подоцна се вклучуваат, полека се развива приказната и неколку совети каде што доаѓаат свештеници, главните војсководци, кои што подоцна историски ќе војуваат, Птоломеј, Селеук и другите, нели, ќе се подели кралството после на 3 големи делови. Меѓутоа има еден клучен лик исто, Аминта или наречен Итан, кој што е ветеран од фалангата македонец, кој што го води овој човек, тука е покрај него, исто и го предизвикува на некој начин. И полека бавно се развива романот околу целото тоа спремање на телото на Александар Македонски. Доаѓаат неговите жени од разни страни, сега тука нели е борбата за кој ќе го наследи. Меѓутоа, како што продолжува романот, поминува 1 година, значи овој човек е заглавен во Вавилон, значи подоцна во романот, иако почнува многу бавно некако и ме измачи, ми се чини првата половина од романот, така бавно се развиваше, меѓутоа подоцна кога тргна и финишираше според мене многу добро финишира. Меѓутоа, оно што е многу интересно во размислувањата на овој човек е дека, како што кажав пред малку, не го глорифицира Александар Македонски, значи имаме, всушност има прикажана на некој начин и контрастот и карактерот негов, значи човек кој што уште од млад, уште од дете бил обседнат со да дознава, да освојува, значи со една невидена харизма, некаква магија што ја поседува, природно, и тој ни го прикажа тој дел, значи дека никој не може да му каже не на Александар, дека таков larger than life, значи таков наметлив човек од една страна, од друга страна ги прикажува и неговите и слабости, и мани, и тука речиси како тие две нешта да се во контраст и во конфликт, значи на моменти овој човек сваќа дека живеел во сенка на Александар, кој што е гений, кој што е онака лудо способен, од друга страна има презир и омраза за него затоа што бил таков едноставно. И она што е можеби клучно во овој роман како идеја, како нешто што е многу интересно, дека овој човек се пробува размислувајќи, обраќајќи му се на Аристотел и размислувајќи со таа една авторефлексија и размислување, како да излезе од сенката на овој водач и неговата величина и неговиот карактер и да дојде до собственото јас. Всушност тој едноставно се сомнева во себе и сваќа дека цел живот живеел во сенка, нели, близу до оваа личност и речиси како да го изгубил собственото јас. И затоа има конфликтни емоции кај него. Затоа и го се восхитува на Александар и затоа и го мрази истовремено. И едноставно овие размислувања се на некој начин негов пат до лично ослободување и до враќање на собственото јас. И сваќа дека до тој момент, до смртта на Александар, тој речиси како да не постоел, како да немал собствено јас, како да немал свој идентитет. И така бавно се расплетува јазикот со еден комплексен, убав јазик, значи, како што кажав, ова не е роман кој што има некој стандарден заплет, на кој што можеби сме навикнати, значи е бавен, а јас често го користам зборот медитативен, во таа смисла, значи поттикнува на размислување, значи не можев да го прочитам на брзина или да го прелетам романот, можеби во таква состојба бев јас, меѓутоа почна бавно, почна да се развива за понатаму, да многу ми се допадна како заврши. Дали би го препорачал овој роман на секого, не сум сигурен дека секој ќе ужива, треба, мислам, добро да се прочита, нема да сгрешите ако го прочитате,
Меѓутоа и јас имав така исто помешани чувства за Романов, значи можеби на некакво емотивно ниво не ме придвижи, а тоа ми е важно често, меѓутоа на едно умствено, интелектуално ниво, мислам дека направи нешто во мене, во смисла дека некојаш некои романи не предизвикуваат интелектуално да размислиме и да видиме колкава моќ има литературата и пишаниот збор како уметност и така натаму. И мислам дека ова е таков. Александар и смртта е таков, ајде повторно, интелектуален, сериозен роман кој што можеби заслужува, мислам дека заслужува да биде препрочитан, со тоа што ова издание е дел од некоја серија на македонски романи класици, може да видите, значи ова е прилично грда корица. И иако е со тврда корица, вака фино изгледа, внатре има доста печатни грешки и моја препорака е некој издавач да не ги земе правата или не знам како тоа може да се реши и да го издаде овој роман со една убава корица, едно ново издание за да може да биде попристапен до читателите, затоа што вака претпоставам дека само треба да се земе може да се најде во библиотека, како што јас го земав од библиотека. Другарче, браќа Миладиновци. Библиотеката од моето детство. Океј, тоа беше за Александар и смртта од Слободан Мицковиќ, значи така некако ги прибрав впечатоците, мислите, ги споделив со вас. Фала на сите што мислевте дека вреди да се сними ова видео, се надевам ќе го изгледате. Чувајте се и се гледаме со наредното видео. Чао!